Ја открили Зоран Верушевски првоосумничениот во случајот Пуц шифрата од три криптоти и дали специјалното јавно обвинителство добило пристап до заштитените материјали пронајдени во компјутерот на Верушевски. Дали тој објаснил кој е чадорот во неговата комуникација со лицето кое веќе е осудено во Пуч и дали објаснил што значи овој мир може да експлодира и ќе има граѓанска војна. Овие прашања денеска ги поставивме до специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, откако одлучи да не бара притвор за Верушевски. До сега немаме одговор на поставените прашања. Јанева се уште е без образложение зошто не бара притвор за Верушевски Ѓорѓи Лазаревски, како до јавноста, така и до судот со кого Верушевски во досегашниот процес од случајот одбиваше да соработува. Покрај тоа, ослободувањето на Верушевски доаѓа во момент кога председателот на СДСМ Зоран Заев го одолговлекува предавањето на материјалите со прислушуваните телефонски разговори, а 70.000 од тие разговори се пронајдени кај криминална група во случајот Фабрика за афери. За подсетување, полицијата ја разоткри Skype комуникацијата меѓу осумничените во Пуч. Верушевски пишувал под името Златко Велевски, регистриран како Оркестар 11, а Лазаревски како Кока-Кола 10. Стануваме потребни и да не бидам скромен, стануваме нешто што тешко може да се замисли. Знаејќи го чадорот, не верувам дека ќе останеме заборавени. Напротив, имаме големи перспективи, пишува Верушевски во една од пораките. Инаку, чадорот кој повеќе пати се споменувал во комуникацијата, најверојатно ја представува странската служба за која работеле. Исто така, во пораките кои си ги праќале се зборува и за дестабилизација на државата. Ова ќе зоврие, можно е да излези од контрола, навидум овој мир може да експлодира. Ние сме навикнати друг да страда, а ние сме благонадежни. Покрај ова, полицијата откри писмена комуникација меѓу Верушевски и Заев. Во писмото јасно стои дека е пишувано на 20. јануари, само 9 дена пред изјавата на Петре Шилегов, дека Заев не го познава Верушевски. Во писмото јасно се гледа дека Заев и Верушевски имале блиски контакти, па дури и договарале работа со пријателите од надвор. Заев ја потврди автентичноста на писмото и соработката со Верушевски. Ја скупив компјутер. Тоа порака беше на синот према мајка му, која што беше во Струмица. Јас ја посетив и заради тоа беше упатена према мене. Компјутерот го купив, оти беше се од компјутери за пленето. Они видите се место. И го купив компјутерот. Немам проблем зарем за човек кој што се одважил со љубов за татковината да помогне, да не го купам компјутерот. Да, и бев подготвен да набавам кола. Неам дадено кола, неам купено кола, неам како партија ниту лично, но бев подготвен заради тоа што ако успеавме да излезат надвор од државата, тој со своето старо возило, кое што го има не знам од која година, не може да замине надвор од државата. Јанева треба да одговори како ќе спречи Верушевски да побегне од државата кога од писмото се открива дека веќе му е безбеден излез од земјава со помош на премиер на една земја од регионот, зашто му бил потребен и нов автомобил, кој Заев бил подготвен да го купи.